4 респиратори и еден ЕКГ апарат за детско одделение добива Обшта болница Струмица од Црвениот крст. Од управата на болницата велат дека повеќе од значајно е донацијата, особено апаратот за педиатрија кој повеќе од потребен. Досега за потребите на пациентите на ова одделение ЕКГ се позајмувало од другите одделенија. Лекар станува збор за 4 неинвазивни CPAP машини или респиратори. Тоа се потребни машини за кислородна поддршка на пациенти. Посебно во овој период ги користиме за потребите на инфективно одделение и за потребите на службата за реанимација и анестезија. Во чекалните, во реновираните интерни и педиатриски амбуланти ни помогна во опремување со клупи и, како што и кажа и генералниот секретар, добивме после долго време ЕКГ апарат за потребите на оделот за педиатрија. Од Црвениот крст велат дека во пресрет на одбележувањето на денот е донацијата, но велат дека како хуманитарна организација нема да застанат овде. Ке се залагат за потребите на граѓаните и општото добро на заедницата во целост. Добар пример на обштествено одговорно однесување, би рекол, на самите организации, и добар пример како да ги повикаме граѓаните на Струмица се повеќе и повеќе да се зашленуваат во нашите редови, затоа што ете покажуваме и докажуваме дека сето тоа оди во некаков си прилог добротворен, како што е оваа денеска донација. Јас се надевам дека ќе продолжим и понатака да се однесуваме вака како што се однесуваме. Денес во организација на Црвениот крст беше организирана и крводарителска акција, на која биле собрани задоволителен број на крвни единици. Беше организирана крводарителска акција, која што оваа година не изненади со големиот одзив. Ние на барање на службата за трансфузиона медицина во Струмица донировме клупи за очекалната за нашите крводарители. Црвениот крст во Земјава годинава чествувањето на празникот ќе го одбележува со низ активности во сите општински организации на Земјава.